82-годишен пациент невакциниран и со лабораториски потврден грип починал во клиничката болница во Штип. Имал повеќе хронични заболувања и вирусот кај него дополнително ја влошил состојбата. Ова е петти смртен случај оваа сезона и сите се со коморбидитети и без заштита од грип. Последниот неделен извештај од Институтот за јавно здравје покажува намалување на бројот на заболени во споредба со претходната недела. Меѓутоа, бројките и понатаму се високи и има 2347 пријавени во периодот од 3 до 9 март. Во однос на возрасната дистрибуција, 516 се регистрирани кај деца на возраст од 5 до 14 години, 198 кај лица на возраст над 65 и 179 случаи се регистрирани кај деца на возраст од 0 до 4 години. Како што гледате, една третина, тоест највисоката инциденца се регистрира кај деца на возраст од 5 до 14 години. Оваа сезона бројот на заболени со грип е 22 291, а половината од нив се регистрирани во најкраткиот месец, односно во февруари. Сања Димитровска, Сител телевизија.